Pres, është plagë. Казино nuk është ekonomi, është krim. На среќа. Во исполнување на едно од најјасните главни индустрија, оваа политичка партија и го даде криминалот и ја гради иднината. Сакам да ги и напијата во која што сакаат да ги заробат нашите деца. Затоа тука денеска, значи, информиравме за тоа што е превземено прво во делот на онлайн казината. Во првите денови од владата беа укинати неколку концесии, значи нелегални концесии за онлайн казино. Сега веќе се затворени 226 страници кои што нудеа онлайн казино на незаконски начин. Воедно, значи, при крај сме, работиме интензивно за новиот закон за игри за среќа, кој што во најмала рака ќе биде 50 до 70% поригорозен од претходниот закон. Значи, во принцип, самиот закон, решенијата внатре ќе затворат огромен дел од тие токму проблематични облажувалници, казина по нашите мала, што ги загрозуваат социјалните семејства и нашите деца. Имаше дека не треба да имаат на 500 метри од училиште, тоа беше претходно. За деталите, мислам, ќе ве информираме на пресот, кога ќе го поминеме законот у влада. Министре, колку вкупно страници имате вакви мапирани со онлайн коцкарници, а планирате да ги затворите? Имате ли некаква бројка? Значи, работиме на откривање на сите страници и сите ќе ги затвориме. До моментот се 226 затворени, работиме и на другите. Тука бараме поддршка и од граѓаните да ги пријават било каква страница која што е онлайн казино, незаконски работи. Се. Pra, kjo qeveri që në ditët e para shfuqizoi disa koncesione në mënyrë ligjore që ishin nga qeveria e kaluar dhe për atë është hap procedurë penale, ndërsa sot para jush, pra, ju informojmë për mbylljen e 226 faqeve që kanë dhënë shërbime, domethënë, online kazino në mënyrë jo ligjore për qytetarët brenda dhe nga regioni, që kanë qenë një rrezik potencial, sidomos për gjeneratat e reja dhe fëmijët tanë. Sot mund t'ju informoj që jemi në përfundim, pra, të propozim ligjit të ri për lojrat e fatit, që mund t'ju garantoj që minimum do jetë dikun 50 deri 70% më rigoroz, me nenet brenda ligjit, të cilat vetvetiu do sjellin, pra, mbylljen e dikun 70%, pra, të bastoreve, të kazinove që janë nëpër lagjet tona, afër shkollave, afër çerdheve, gjithandej, që është bërë industria kryesore e qeverisë së kaluar. Благодарам. Faleminderit.